Orašac. Proglašen je 1967. godina za spomenik na prirodata Orašac Kumanovo. Na odjalište to se naodja na ridot okolo 500 metri zapadno od celoto. Во седименти на горно-јурски фли, титонски кат, биле откриени представници на морска фауна, амонити, белемнити и школки, во литолошка средина од плочести песочници и варовници. Овај геотоп е особен дел од средоземната морска провинција од Горна Јура на територијата на Република Македонија, значаен за реконструкцијата на палеоеколошките услови во геосинкалниот развој од тој период. Или преведено на секојдневен македонски говор, Орашац се сведок дека пред илјадници години Средоземното море се протегало до овде. Орашачки даб. Прогласен е во 1967. Година за споменик на природата во Орашац Кумановско. Дабовото стебло е високо преку 20 метри, со обем од над 6 метри и распоред на гранки од преку 20 метри. Дабот се наоѓа надвор од село Орашац, но во атарот на селото. Тој е веднаш во непосредна близина на селската црква Свети Илија, и до него се стигнува по земјен пат, кој се исклучува од регионалниот пат Куманово-Свети Николе, така што наместо десно по асфалтниот пат за село Орашац треба да се исклучите лево. Подрачјето каде се наоѓа овој даб заедно и со други дабови е на надморска височина од 325 метри и површина на 100 метри квадратни и е заштитено од 1967-та. Припаѓа на континенталниот биогеографски регион. Дабовото стебло се одликува со значајни хабитатни карактеристики и е во добра физиолошка состојба. Thank you.